15! Еве, да видите слики од свадбата. Јас кога бев невеста, тато кога беше зет. Види, бре, што сме биле убави. Еве тука со кумот, со кумата. Еве, после тука има слики со баба, со дедо. Види, види што сме убави. Зошто невестата е секогаш во бело? Зошто? Епа, тогаш невестите се, жената е многу среќна. И белото претставува среќа. И затоа сите невести се облечени во бело, затоа што се многу среќни, се радосни и затоа се сите облечени во бело. Е, види. Види, види тука тато. А затоа младоженецот е секогаш во црно. Е, види, еве тука шампањац, еве тука оро играме. Види, види, е. А зошто е тато келав? Келав. Е, па сега, он келав е затоа што многу мисли, многу работи и он кога работи многу вака, кога ќе се замисли у таа работата, е занесен, е ептен. Абе, знаеш како викаат? Паметна глава коса не трпи. И затоа. Види. Мамо, а зашто ти имаш толку густа коса? Ајде, ајде, крај. Ајде и двајцата да си одите, да си легнете, не само глупости тука ме прашувате. Зашто ти имаш толку густа коса? К15!